Добро, благодарам председателе. Почитувана колешке, ја барав. Ве слуша внимателно, ниту еден збор за законот кој што е на дневен ред. Ниту еден збор. Повеќе личеше на едно опозиционо реплицирање на сите вака претеници кои што зборуваат тука, а не кажавте ниту еден збор. А еве дел од таму заменски министер за труд и социјала и овде треба на народот да им објасниме денес во кратки црти, еве се договоривме дека ќе работиме само до 5 часот. Што нудевте вие, што нудите вие со ова законско решение, што предложивме ние и зошто не го прифативте. Ете тоа во кратки црти. Јас сакам само да ви кажам еден податок, на што го темелиме она што ние како амандманско решение го понудивме, а тоа е последната пресметка за плата на вработените во градинките, каде што една воспитувачка, која што патем води грижа за 35 минимум дечина, зема 20.024 денари, како конкретен пример, а воспитувачка, значи не е нивото кое што денес го нудите како решение, второто ниво е, а хигиеничарката која што со малку повеќе стаж зема 21.000. Ете, тоа е проблемот. И тоа е тоа што ние сакавме да ви го кажеме низ овој амандман кој што го понудивме. А каков е вашиот однос, ништо вие не допревте, ама јас еве сакам да ми кажете, секој ден правевте пресови, каде што во цел прес ги исчитав вашите пресови сите, ќе дофрлевте на реченица да, и правото на штрајк е законски за гарантирано право, меѓутоа контекстот на целиот прес ви беше дека штрајкот треба да прекине, дека правата на децата се поважни. Сите тврдиме тука дека правата на децата на образование и на детска заштита се поважни, меѓутоа вие го етикетиравте СОНК. На 21 имате соопштение во СДСМ каде што го етикетирате дека се однесува како политичка партија. Ете, тоа е вашиот однос кон СОНК. Дали ќе се, ова е понуда колку што прочитавме низ медиумите, дали ќе се тоа реализира до крај ќе видиме, меѓутоа ние ве предупредивме дека ќе настани проблем. Овде не сакав, еве нема да стигнам да зборувам за жал, меѓутоа колку писма стигале до нас како претеници, стигале сигурно и до вас. КСС на 22.11.2021 писмо упатено до сите нас како пратеници. Не до мене. Не да речеме, еве, ние одиме по градовите, нас како опозициони пратеници ни се жалат граѓаните, не. До сите пратеници, значи и до вас. Каде што КСС се обраќа од името на 50.000 членови. И каде што со примери, бројни примери, ни покажува какви проблеми ќе се наследат од законското решение за минималната плата. Ете, тоа е тоа што треба да им го кажете на граѓаните. Се друго, како опозиционен тука пратеник, направивте една ретроспектива на сите говори денес, што секој во текот на зборувањето осврнал некоја тема. Тоа е неправедноста. Како еве господјата министерка овде ќе се чувствува ако со цел одговорност што имате вие како министер, со потписот што го давате, некој што е на понисок ранг од вас да зема повисока плата. Не е во ред тоа цело. Тоа треба да го коригираме во наредниот период. Ви благодарам.